Како и секоја година, еве и денес се одвива традиционалната новогодишна божикна крводарителска акција, организирана од Клубот на крводарители при Црвен крст Струмица и соработка со Службата за трансфузиона медицина. Во овој период на празници се јавува потреба од повеќе единици на крв и крвни продукти, затоа е потребно нашите граѓани да ја покажат својата хуманост, да даруваат крв и да спасат нечиј живот, бидејќи некому сега тоа му е најпотребно. Ја користам оваа прилика на сите крводарители да им ги честитам новогодишните празници со желба за здравје и многу крводарување. Мило ми е што и оваа година Клубот на крводарители можеше да ја организира оваа крводарителска акција. Активни сме уште од 2009 година со формирањето на Клубот на крводарители и еве веќе 12 години имаме успешни акции и се радувам дека оваа пандемија која беше минатата година на некој начин ја пребродуваме, веќе се нормализира и крводарувањето во Струмица, се повеќе сме организирани да можеме да ги запознаеме крводарителите со можноста за дарување, со потребите од дарување на крвни единици и тоа да биде во корелација со Центарот за трансфузии. Значи, еве, се повеќе и повеќе крводарители се приклучуваат. Имаме и направено и Вибер група на која добиваат информации кога има потреба од некоја крвна единица, да можат да се пријават. Тие што се чувствуваат моќни и можат да даруваат крв, наменски да ја даруваат крв и да се спаси нечиј живот.